Почитувани гледачи, добро вечер. Се наоѓаме во кабинетот на градоначалникот на општина Кумана Максим Димитриевски. Овој пат интересна тема, спортот и физичката култура. Се надевам дека ќе го задржиме вашето внимание со интересни прашања и се надеваме соодветни одговори од првиот човек на градот. Господин Димитриевски, вие сте начело на градот нешто повеќе од 7 месеци. Кажете ни како состојба затекнавте на областа на спорт и физичката култура кога седнавте во кабинетот? Најпрво добро вечер и на вас, на гледачите на К3 телевизија во нашата општина и регионот. Состојбата може да се каже како задоволителна. Во Куманово има спорт, но секако дека тој спорт може многу посериозно да се организира првенствено од надлежните органи кои што имаат задачата да го прават тоа, а тоа е Општинскиот сојуз на спортови под покровителство на општина Куманово и сите спонзори. Видејќи ако го споредиме спортот во Куманово со спортот во останатите општини во државата, ќе видиме дека Куманово е на самиот врв во спортските достигнувања. Едноставно во изминатиот период општина Куманово имаше капацитет да обезбеди средства за да финансира спорт, тоа е спортските активности во нашиот град. Тоа некаде се случи, зачетоците беа некаде 2009-2010 година, кога и јас земав составен дел на сето тоа, заедно со мојот претходник Дамјановски, целата таа политичка гарнитура. За прв пат донесовме 2010 година една нова програма за спорт и култура, која што одвоивме значителни средства тогаш од буџетот, некаде околу 10 милиони денари, и директно влеговме во финансирање на спортот. И резултатот денеска се гледа. Имаме поголем број на спортски објекти кои што се изградени во минатиот период, еден од најсовремените атлетски полигони, неколку спортски училишни сали каде што може и се одвиваат спортски надпревари, и она што е најбитно, се возобновија голем број на спортски клубови, почнувајќи од кошарката, машкиот, женскиот ракомет, врз база на ентузијазмот на спортистите, но и со поддршка на општината и добронамерниците, тоа е спонзорите во нашиот град, кои што морам да кажам дека за жал ги има незадоволнително, и во следниот период ќе се посветиме максимално на тоа да обезбедиме поголем број на донатори во спортот во нашата општина. Јас како нов градоначалник немам намера да застанам тука, сакам да продолжам да го развивам спортот и сето онаа што оди заедно со него, изградба на нови спортски терени, реконструкција на спортски игралишта, арени и така натаму. Оно што е посебно интересно, вие сега во вашата програма давате подеднаква шанса, ако може да кажем, на сите клубови, оно што и машкиот и женскиот ракомет и кошарката ќе добиваат соодветни средства за да може да настапуваат успешно. Па да, во минатото се создаде една слика во јавноста дека се фаворизираат само одредени спортски клубови или конкретно кошарката во нашиот град. Мислам дека тоа треба да се промени и веќе работиме интензивно од октомври месец на нааму на тоа. Покрај кошаркашкиот клуб Куманово, кој што целосно во моментов го финансира општина Куманово и неколку правни субјекти кои што даваат исто така финансиска поддршка, дел од тие средства наменети за спортот беа насочени и кон одредени други клубови кои што се занимаваат со колективен спорт, и тоа пред се на женскиот ракомет, машкиот ракомет, одбојката, нешто отиде на атлетиката, и согласно програмата на сите оние останати спортски клубови мора да се пофаламе. Во малиот фудбал сме исто така одлични, женскиот фудбал, стрелаштвото, боречките спортови, и исто така општината смогна сили оваа година да го возобнови боксерскиот клуб Куманово. Искрено ќе бидам горд доколку успееме оваа година да организираме во организација на самиот боксерски клуб, Боксерската федерација на Македонија под покровителство на општина Куманово, и еден ваков настан во делот да ги видиме кумановските боксери заедно со своите колеги каде настапуваат во нашата арена на спортот, тоа е спортската сала. Оно што е посебно интересно во вашата програма е тоа што спортската сала конечно по 3 децении повеќе ќе добие едно ново руво, бидејќи реално таа сала беше доста запоставена во едниот период. Вие тренувате во една сериозна акција, ако може така да кажем,
најавувате комплетно реновирање и санација на спортската сала, што навистина ќе биде многу добра работа. Пред се за самите спортисти. Морам да бидам искрен и кон вас и кон целата наша јавност, дека нашите спортски објекти за жал се целосно запоставени и најголем дел од истите се дадени на одредени концесионери да ги управуваат. Јас нема да навлегувам кои се причините за тоа, но тоа е реалноста во моментов. Почнувајќи од спортските игралишта за фудбал, фудбалските терени кои што ги имаме во моментов на територија на нашата општина 3. Тоа се градскиот стадион и двете помошни игралишта лоцирани во близина на детска градинка и булеварот Октомвриска револуција. Објектот за стрелаштво и исто така кој што е комплетно руиниран, спортската сала која што е под концесија, Соколана и други вакви објекти се дадени на плодоуживање на приватни субјекти. Јас како градоначалник се обидувам да ги вратам истите објекти на граѓаните на општина Куманово, бидејќи сите овие објекти се градени првенствено за нашите граѓани, да ги ставам под контрола, да го организирам одржувањето на истите објекти и повторно да им ги направам достапни на сите спортски клубови, при тоа не правејќи разлика за никој, тоест давајќи им еднакви можности за користење на сите. Една од моите програмски определби е токму и реконструкцијата на нашата убавица, своевремено спортската сала, кој што е еден од најрепрезентативните објекти во нашата општина. Веќе разговаравме со концесионерот, мора во оваа прилика да му се заблагодарам на концесионерот за разбирањето, бидејќи и самиот изрази желба да ги врати тие објекти на стопанисување на општината. И сме во постапка заедно со влада на Република Македонија да се изнајде најсоодветен начин како истите договори да бидат раскинати, општината да ги превземе, а паралелно со тоа општината, не сакајќи да губи време, нарача и отвори тендерска постапка за изготовка на проектна документација за целосна реконструкција на спортската сала. Штом ќе биде завршен комплетниот проект, кој што чини некаде околу 2 милиони денари и ќе биде финансиран со средства од општината, веднаш потоа ќе влеземе во ребаланс на буџетот и обезбедување на буџетски средства, сопствени средства на општината за целосна реконструкција на спортската сала. Верувам и ќе го направам, ќе го дадам својот максимум да оваа реконструкција отпочне следната година. Ние за 5 века Куманово ќе мора нешто посериозно како капитална инвестиција да им испорачаме на нашите сограѓани. Потоа овој објект се знае дека ќе биде користен за одржување на големи спортски надпревари, бидејќи онаа што нас кумановчани не разликува од сите останати во државата, па дури и во регионот, е токму нашата кумановска публика. Кога ќе седите на трибина, треба да го доживеете чувството што значи да си навивач или публика во Куманово, а всушност тука ја доживувате и суштината на кумановчанецот. Неговото однесување, менталитетот, желбата да се победи и онаа што е карактеристично љубовта кон својот град, покажувајќи ја преку љубовта кон сопствениот клуб. Сега тука мора да ја споменеме и на нашата незаборавна Соколана. Тоа е душа и срце на градот. Вие исто така се зафатите тука, имате визија да го тој објект, како што рековте, да биде музеј на градот Куманово. Навистина, ни Соколана, знаете, вие сами да се случиле историски работи и тука вашите планови се доста амбициозни. Па да, јас дури како релативно млад човек, голем дел од едукацијата за Соколана, собирајќи ја ни животот, како и останати луѓе од мојата генерација, но првенствено ја добив едукацијата преку вашите филмови и ви се заблагодарувам и лично за сето тоа што го правите за нашиот град. Соколана дефинитивно заслужува свое место во историјата на овој град и на нашата држава, па и на поранешните југословенски простори, бидејќи е уникатна во се. И од тој аспект сметам дека тука треба да имаме еден музеј на спортот, комплетно реновиран, реконструиран објект, кај што надворешниот простор би се ставил во функција
повторно на спортот, додека самиот објект внатре би бил еден музеј на спорт каде што би можеле да се одржуваат традиционални изложби, но по потреба и ревијални надпревари и секако да ја вратиме и гимнастиката во овој град конечно, бидејќи имаме голем број на едуцирани луѓе од аспект на гимнастичари кои што можат да дадат многу во делот на развивање на овој спорт кој што во моментот во Куманово не постои. Се надевам дека заедно со државата можеме на овој план да направиме многу повеќе, но првенствено е да ги вратиме имотните права на општината, а потоа ќе бараме средства. Малку сега едно вака друго прашање. За да Куманово има успешни спортисти, некако се наметнува прашањето во јавноста дека треба да има училишти на превари во градот, во смисла од квантитет да вадиме квалитет. За жал во Куманово нема такви училишти на превари. Мислам дека тоа треба да биде почетна база за успешни спортисти на градот Куманово. Дали сметате дека на градот е потребно училишти на превари во општината како позитивен импулс во развојот на спортот на овие млади генерации што доаѓаат? Па вие ја начнавте суштината. Улогата на општината е токму да се грижи за развој на спортот во самата општина. Во моментов општината се грижи за финансирање на спортот и работите се поставени обратно. Спортот се финансира од страна на државата, спортските федерации и спонзорите, додека општината е таа која што се занимава и се грижи стратешки за развој на спортот и сите спортски дисциплини кои што токму почнуваат од најмалата возраст, тоест преку училишниот спорт. Ние оваа година успеавме да испорачаме одредени финансиски средства после подолг временски период и на училишните спортови во нашата општина им се заблагодарувам на сите волонтери кои што работат од училишниот спорт и даваат свој допринос за развој на истиот, но сакаме да ја продлабочиме оваа соработка и развој на истиот, да ги мотивираме младите луѓе уште преку училишниот спорт да создаваат спортски навики и веќе следната година сакаме многу амбициозно преку Сдруженијето да аплицираме за добивање на мандат да се одржи следната спортска училишна олимпијада во тековната 2019 година, токму во нашата општина и општина Куманово да биде домаќин на истата. Се надевам дека нашата апликација ќе најде на разбирање кај Федерацијата на државно ниво и ќе ни биде доделена оваа одговорна задача. На тој начин општината дополнително ќе се инволвира во делот на развојот на спортот, што е нашата првична намена, а не само во делот на финансирање на спортот, додека за да не се запостават сега веќе развиените спортски дисциплини, веќе отпочнав контакти со одредени стопанственици во нашата општина, каде што разговарам на тема што значи тоа спонзорство и каков допринос дава секој поединец или правен субјект во делот на поддршка на спортот во нашиот град. И верувајте ми дека веќе покажаа интерес и голем број на правни субјекти се заинтересирани тоа да го сторат за својот град, за нашите клубови, за сите нас. Во тој контекст сметам дека ќе се сложите со мене дека преку тие училишти на превари на некој начин младите ќе ги натераме да спортуваат, да бидат здрави луѓе, а воедно ќе искорениме наркоманијата и алкохолизмот, затоа што велат дека спортот е првичната база за искоренување на овие зла. Така е, но за жал времињата се менуваат. Денеска живееме во едни времиња кај што младите се помалку посветени на спортот, а се повеќе на современите трендови. Ке погледнете во едно кафуле, сите млади седат, не разговараат помеѓу себе, него пишуваат поруки и така натаму, присутни се на социјалните мрежи, остануваат до доцна и тоа е прифатливо, но од друга страна алкохолизмот, наркоманијата е тоа што сите нас не плаши и токму спортот е една од вистинските форми да ги заштитиме најмладите од сите овие девијантни појави кои што ги имаме во општеството секојдневно. Со еден правилен развој на спортот, со една
правилна стратегија за развој на спортот, сметам дека општината и надлежните институции ќе дадат еден многу голем допринос во делот на сузбивање на сите овие социопатолошки појави кои што ги имаме во нашето општество и Куманово секако не го одминуваат. Куманово е редок град во поранешна Југославија, има два олимпици. Веројатно вие сте горд поради таа причина, Реджеп Реджеповски, јас Русовски. Вие истакнате во вашата програма дека ќе се направи олимписка чешма, бидејќи овој великани тоа го заслужи. Да, Куманово има 3 олимпици, нашите двајца истакнати боксери, Русевски, Реджеповски и да не го заборавиме Бранимир Јовановски, кој како параолимпиец и исто така носител на медаља. И јас сум горд што сум нивен сограѓанин. Сметам дека нашиот град треба да им се одолжи на одреден начин со тоа што ќе изградиме една олимписка чешма во централно градско подрачје и тоа е пред платото на оној во жална состојба сега веќе хотел Кристал во центарот на градот, каде што ќе може секој спортист да дојде и да се огледа себе си. Едноставно да направиме нешто и за нашиот град, но и за идните генерации и сите оние успешни спортисти кои што низ примерот на овие наши великани еден ден ќе го посакаат своето име да го видат напишано токму на тоа место, а едноставно да остават траен белег на нашиот град и да влезат во историјата на нашата општина. Како прв човек давате максимална поддршка за уште една голема манифестација оваа година, тоа е Олимписко Куманово бокс. Минатата година дојде многу олимпици, оваа година повторно се подготвува таква врна манифестација. На некој начин тоа е оваа промоција на нашиот град пред меѓународната јавност. Искрено во спортски жаргон кажано, живеам за денот кога ќе видам нашата Кумановска спортска сала да биде преполна со публика, а на среде да го видиме оној ринг своевремено осветлен, соодветен, еден боксерски судија со бели ракавици, господин човек, како суди на еден боксерски меч. Одамна го немаме доживеано тоа во Куманово и благодарам на сите ентузијасти кои што дадоа несебичен допринос целиот овој период да боксот колку толку се одржи во градот, бидејќи не знам дали јавноста е запознаена, но Куманово се сведе на ниво да се одржуваат боксерски ревии во приватни хотели, мали простори, само за да се одржи тоа. И уште еднаш им благодарам на сите тие ентузијасти кои што дадоа свој допринос за тоа, но време е конечно боксерскиот клуб Куманово да се врати таму кај што припаѓа, на светската сцена. И ние тргнавме чекор по чекор, се собра повторно група на ентузијасти кои што го сакаат боксот, општина Куманово ја даде комплетната своја поддршка, се реобнови самиот боксерски клуб. Во моментов имаме некаде околу 80 членови на клубот кои што активно и секојдневно тренираат. Ги охрабрувам сите овие млади луѓе да продолжат, бидејќи само со работа се стигнува до вистински резултат, а ние повторно да ја наполниме нашата сала, кај што ќе имаме убаво организиран надпревар боксерски во форма на Олимписко Куманово, па дури да бидеме и домаќин на она една вечер на Златниот гон кој што е во организација на Федерацијата во Скопје. Сега нормално да има успешни спортисти, добри татви, мора да има и што повеќе спортски терени во градот. Веројатно и на тоа поле размислувате до каде таа работа. Па да, секако дека се потребни спортски терени. Куманово има голем број на спортски терени, но нема да застанеме тука. Конкретно, веќе ова и следната година планираме изградба на 4 до 5 игралишта за стрит баскет во близина на комплексот на спортската сала, но пак ќе кажам, капиталниот проект е токму целосната реконструкција на спортската сала во Куманово. Првин да ја вратиме, да биде наша, на општината, на граѓаните на општина Куманово, а потоа и да реинвестираме и ја обновиме и изградиме да биде достапна за игра по сите светски стандарди. Изградба на нови трим патеки, нови зелени површини, се што значи спорт и спортување и онаа што е најбитно, веќе одржување на постојаните терени. Ако отидеме денеска на атлетскиот полигон кој што во комплексот Соколана, кој што не е постар од 10 години, ќе видиме дека е
поприлично запуштен и треба дополнителна реконструкција, бидејќи, знаете, кога нешто не одржувате, тогаш е сериозен проблем. Наредната година пред вас е голема обврска, 500 години јубилеј на Куманово. Веројатно за таков голем настан планирате и вметнување на спортска програма во јубилејот. Дали имате такви планови за? Па ќе бидам пресреќен ако успееме со реконструкцијата на спортската сала и тогаш едноставно би добиле и можност да излезат на мегдан своевремено одредени држави кои што воделе и војна на овие простори, бидејќи Куманово е познато сите овие 5 века поголеми буни, бунтови, војни и мировни договори. И можеби ќе ги поканиме некои од инволвираните држави да дојдат и да настапат тука, а секако дека ќе дадеме место и на комуновските, тоест нашите домашни клубови да се опробаат на меѓународен план, но ете да остане некоја тајна да излеземе следната година со конкретна програма и да им соопштиме на граѓаните што тоа ние ќе сакаме да им прередиме во чест на 5 века Куманово на нив. Во следната година имаме уште еден редок јубилеј, 90 години женски ракомет. На некој начин потврдува дека Куманово е еден од најспортските градови во Република Македонија, уште еден голем јубилеј, но и предизвики за вас да дадете подршка на тој проект за женскиот ракомет. Па во една прилика на последните утакмици кога женскиот ракомет клуб Куманово играше утакмица со Вардар, кај што буквално сите до еден беа професионалци од другата страна, од страна на мои блиски пријатели од противничкиот табор ми беше укажано градоначалник, имате една од најдобри и најквалитетни екипи во државата. И сметам дека со дополнителни финансиски средства, кои што би ги обезбедиле од одредени спонзори, општина Куманово може следната година да игра финале во државното првенство и многу лесно и да се пласира на меѓународен план. И 90 години Куманово, ракомет, женски ракомет во Куманово е токму еден убав јубилеј да се одбележи и со една убава титула. Ке го дадам својот максимум и јас, а ја имам и целосната подршка на Советот на општина Куманово да помогнеме на овој клуб за да се дигне финансиски и да може да направи забележителни резултати. Воедно ја користам оваа прилика да им се заблагодарам на сите девојки кои што играат во клубот и целиот стручен тим кој што го дава својот максимум и ги прави овие одлични резултати, да ги охрабрам и да им кажам дека општина Куманово е тука и за нив, но и за сите наши останати спортисти во нашиот град, едноставно нема да дозволиме да згасне ни една спортска гранка, ќе продолжиме да ја поддржуваме и кошарката, да продолжиме и со машкиот ракомет, и со сите останати колективни спортови, да се обидеме да ги дигнеме финансиски и фудбалските клубови, кои што за жал се во многу тешка и на состојба и на многу ниско ниво е кумановскиот фудбал, едноставно оваа година општина Куманово ќе обезбеди средства да им ги плати на фудбалските клубови основните трошоци за делегати и суди, за да можат да се одржуваат лигите на надпреварите и од тука да почнеме да градиме нешто чекор по чекор, а паралелно да создадеме услови и на терените да се одржуваат сите овие настани. Спортот ќе има подршка во општина Куманово од оваа администрација и само ќе продолжиме еден континуитет кој што беше во минатото, во делот на развој на спортот во нашиот град, но секако дека средствата ќе бидат менаџирани на малку поинаков начин. Ние ќе бидеме мајка за сите. Господин градоначалник, до крајот на вашиот мандат, каде го гледате вие спортот? Која е вашата визија? И што очекувате конкретно? Па сметам дека Куманово од спортски аспект, барем тоа историјата го покажува, секогаш врвот го доживувало во индивидуалните спортови, но онаа што особено ги привлекува нашите сограѓани, тоа се колективните спортови. Сметам дека кошарката треба да се негува, да се развива, се до момент до производство на поголем број на наши домашни играчи, матични играчи од нашите матични клубови, кои што ќе играат во кошаркашкиот клуб Куманово. Женскиот ракомет и машкиот ракомет имаат традиционално добра школа
и истата мора да се искористи, бидејќи генерираме голем број на таленти во женскиот ракомот. Мет сега во моментов имаме наши кумановки, млади, 3 репрезентативки. И тој број не застанува тука. Во машкиот ракомет исто така може да се постигне сериозно ниво на производство на добри играчи. Но пак ќе кажам, боксот е најтрофејниот спорт и индивидуалните спортови. Имаме доволно едуциран тренерски кадар, дополнително треба да се вложат средства во делна едукација на матичен, наш домашен кадар и секако да произведеме што поголем број на спортисти, бидејќи тие се реалните амбасадори на нашата држава, но пред се на нашата општина. Од каде е Аце Русевски? Од Куманово. Од каде е Режеп Режеповски? Од Куманово. Од каде е Бранимир Јовановски? Од Куманово. Значи тие се нашите репрезенти на сите можни нива. И оно што посебно интересно е од вашиот кабинет да испратите на порака на младите луѓе, затоа што велат постарите, спортот дава позитивни наслики во развојот на секој млад човек. Спортот е на некој начин правецот на младиот човек. Еве, тука од вашиот кабинет една порака за младите луѓе во Куманово. Па ги поздравувам сите млади луѓе, помалку време да трошат на современите текови, повеќе на спортските терени, да се гледаме и да се видиме горе на атлетскиот полигон, да се видиме, да шетаме, да другаруваме на спомен Костурница, која што во моментов ја чистиме, следуваме и уредуваме, на кеот, на сите можни места, на градскиот базен, во иднина и во спортска сала, едноставно да го сакаме, да го почитуваме и да го негуваме спортот сите заедно, да живееме во спортски дух. И само за крај одиме на меѓународен план, веројатно и вие го следите светското првенство во фудбал, настан кој предизвикува голем интерес кај нас во јавноста. Кои се вашите импресии од овој мундијал? Па аутсайдерите дефинитивно се тие кои што го водат мундијалот и го прават да биде интересен од ден во ден се повеќе. Мојот фаворит уште од самиот старт беше и реков дека Хрватска ќе игра едно полуфинале, Белгија исто така еден од моите фаворити, Бразил секогаш како и до сега бил непредвидлив, на почетокот тргнувал лошо, на крајот секогаш финализирал и секако финалето ќе биде помеѓу една европска и една јужноамеричка екипа. А шампион? Шампион ќе биде Хрватска. Ви благодарам за одвоеното време и го сакам успех што работа. Ви благодарам и на вас. Почитувани гледачи, тоа беше интервју со градоначалникот Максим Димитриевски. Благодарам.